Социјалдемократскиот сојуз, кој под своја капа го има целиот правосуден систем, издејствувува обвинителството да побара укинување на судската извршна пресуда против лицата кои извршија свирепо убиство на пет млади лица додека ловеле риба во Смилковското езеро. Случај познат во јавноста како Монструм, чие судење и пресуди не само што завршија пред Кривичниот суд, туку беа потврдени и од Апелациониот суд. ВМРО-ДПМНЕ согледува дека Македонија во континуитет веќе неколку години се наоѓа во тензична политичка ситуација која негативно се одразува во сите аспекти на нашето општество. ВМРО-ДПМНЕ сака да придонесе за релаксација на политичките тензии во Македонија и помирување на нашите граѓани. ВМРО-ДПМНЕ сочувствува со повредените пратеници од 27 април и не се согласува со насилството, но во ситуација и услови во кои од затворите се ослободуваат тешки криминалци, извршители на тешки кривични дела, трговци со дрога, оружје и многу други тешки кривични дела, сметаме дека е неправедно било какво гонење на лицата учесници на немирите од 27 април.